Добро вечер на сите. Дозволете од името на Централната изборна комисија да ве поздравам сите тука и да дадам оценка за денешниот изборен ден на вторите директни внатрепартиски избори на Социјалдемократскиот сојуз за избор на претседател, секако и да ги соопштам резултатите. Денеска на 78 избирачки места ширум Републиката можност за гласање има 23.720 члена. Гласањето помина во најдобар ред до Централната изборна комисија. До сега, додека не се појавам овде пред вас, немаше никакви забелешки за изборниот ден. Од 23.712 запишани избирачи, вкупно гласаа 18.140 или 76,5% од вкупно активно регистрирани членови. За претседателот Венко Филипче гласот го дадоа 18.001 глас, неважички ливчиња 139. Од името на Централната изборна комисија, дозволете да му честитам на претседателот Венко Филипче за четиригодишниот мандат. Дозволете ми да дадам две-три споредби. На изборите што се одржаа лани во јуни, гласаа 13.036 и тогаш претседателот Венко Филипче освои 9.026 гласа. Во оваа прилика дозволете да се заблагодарам на сите членови на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија кои излегоа на гласање, претходно прво активно се пријавија. Благодарност до сите општински организации кои успешно ги спроведоа изборите. Благодарност до сите медиуми што покажаа интерес за следење на нашите внатрепартиски избори и секако СДСМ е политичка партија единствена во Македонија и во овој наш поширок регион кој има директни внатрепартиски избори. Уште еднаш благодарност за сите и уште еднаш честитки до новоизбраниот претседател со четиригодишен мандат Венко Филипче.